Не е познато колку струмичани имаат бугарска патна исправа покрај македонската, но бројот не е мал. Струмичани со кои разговаравме знаат мнозина кои што имаат бугарски пасош, познаници или пак членови на нивните семејства. Велат, потребни им се за работа, но и неограничен престој во европските држави. Сметате ли дека голем број граѓани во Струмица имаат бугарски пасоши и која е причината за таква одлука? Да, мислам дека имаат поголем број бугарски пасоши. Причината е подобра егзистенција. Тоа. Имаат ли голем број струмичани бугарски пасоши и зошто посегнуваат по нив? Што им е најважно? Бугарските пасоши ги употребуваат само за странство. А колку имам, знам од моето село, јас сум од Шушица. А е испразнето. И само поради тие бугарски пасоши. Вие би посегнале, би имале ли, би било ли за вас, не знам, за вашето семејство? Па види, моето дете е у Скопје, мислам на добра работа, работи у фирма за америчка компанија, он нема потреба. А ќерка ми е у Германија. Она има и германски пасош веќе. Бугарскиот пасош е потребен за пари одат они, за што друго. Има ли многу во Струмица? Во Струмичко? Па не знам, јас многу не сум важно. Моите ми се двојца сине војдени. Со бугарски пасоши? Еден ја со бугарска, еден ја германка зема, па таму германски држава, наши задржава. А друга со бугарска у Швајцарија. Од 1 јануари 2010 година до 22 октомври 2020 година речиси 78.000 македонски државјани поднеле барање за бугарско државјанство, а речиси 90% од нив и го добиле. Во последните 10 години 66.000 Македонци добиле бугарски пасош и сите врз основа на своето бугарско потекло. Овие податоци во бугарскиот парламент во 2020 ги објави тогашната министерка за правда Десислава Ахладова. Од вкупно поднесени 77.829 барања за бугарско државјанство, дури во 77.725 случаи основата била бугарското потекло.